Добар ден, драги атлети, се надевам вежбавте оваа недела и останавте фит. Денеска ќе се обидеме со мојот совежбач Марио, кој што е златен медалист, внимавајте, златен медалист од последната олимпијада во Абу Даби. Ќе се обидеме да направиме неколку вежби со кои што ќе го зацврстиме внатрешниот дел на нашето тело, односно мускулите на стомакот и грбот. Меѓутоа, тоа ќе бидат главните вежби. За да стигнеме до таму, се разбира, загревањето е еден елемент кој што мораме секогаш да го правиме. Ќе почнеме со вежби од главата, вратот и се по ред надолу. Ајде, Марио, рацете на колк, ќе направиме неколку кружни движења со главата. Воедно овие вежби се многу битни за да го спремиме телото за главниот дел. Одлично. Ајде, Марио, на другата страна. Супер, доколку ги работиме овие вежби, секогаш, никогаш нема да можеме да се повредиме, односно ќе бидеме спремни за секоја физичка активност. Браво. Сега ќе направиме загревање за рамениците. Ајде, Марио, да почнеме прво со пливање. Крал. Одлично. Кружно движење на рацете во рамениот дел. Браво. Ајде сега да ги испружиме рацете нагоре и ќе почнеме кружно движење со рацете наназад. Одлично. Ајде да пробаме малку поинтересно. Да направиме една вежба која што е комбинација на крал и на грбно. Ќе ги испружиме рацете напред. Со левата рака одиме право, а со десната наназад. Јас ќе покажам, а потоа ќе му асистирам на Марио. Хоп. Хоп. Малце е тешко, ама ако се обидуваме, ќе успееме. Дигни ги рацете горе, Марио. Со едната рака оди нанапред, а со другата оди наназад. Ајде, продолжи сам. Еве, Марио успева да вежба. Супер! Браво, Марио! Тоа беше малку да се пошегуваме, меѓутоа е одлична вежба за загревање на рамениците. Рацете на колк, да го загрееме колкот. Кружно движење наназад. Во едната страна. Браво. Ајде сега на другата страна, Марио. Одлично. Супер. Малце да ги собереме стопалата. Со десната рака ќе пробаме да го фатиме десното колено два пати на едната страна, два пати на другата страна. И вака ќе повториме, односно ќе направиме 10 повторувања. Одлично. Браво. Ајде сега рацете горе. Исто по два пати. Еден, два. Браво. Еден, два. И горе два. Еден, два. Ајде уште три пати. Уште два пати. И последен пат. Одлично. Трчањето е неизбежен дел од загревање на нозете. Затоа да продолжиме со трчање, нели, Марио? Одиме. Во место, како рековме минатата недела, да бидеме внимателни на прсти, за да не им сметаме на нашите соседи доле, доколку вежбаме во зграда. Рацете напред, Марио, полека. Доколку се чувствуваме заморени, ќе си застанеме. Меѓутоа, ние сме шампиони, така можеме да трчаме подолго. Одлично. Ајде да ги стресеме нозете. Длабоко земаме воздух, пред да почнеме со пет чучњеви. Рацете испружени напред. Ајде, одиме доле. Издишуваме, земаме воздух. Три, четири и уште еднашка пет. Браво, Марија. Да ги истресеме нозете. И дојдовме до главниот дел на вежбите. Ќе направиме една вежба за затегнување на грбните мускули. Ќе клекнеме на коленици, рацете во висина, во ширина на рамен појас. Со едната нога ќе ја дигнеме позади. И ќе се склупчиме со коленото до градите. И повторно. Еден, два, три, или да покажам странично, четири, пет. Браво, Марија. Нанапред со коленото. Шест. Нанапред. Седум. Осум. Девет. И уште еднашка. 10. Браво. Ќе седнеме за да се одмориме и ќе ја повториме истата вежба, меѓутоа со другата нога. Ајде, Марио. Рацете напред, колениците малку поназад. И сега повторуваме со другата нога. Еден, високо назад, па напред. Два. Три. Четири. Пет. Шест. Седум. Осум и уште две. Девет. 10. Браво! Ова беше одлична вежба за долниот дел на грбот. Сега ќе продолжиме за да ги зајакнеме стомачните мускули или со познатите стомачни мускули. Ќе легнеме на грб. Ќе ги ставиме рацете позади глава, дланките, и полека ќе го дигаме телото према напред. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Одлично. За да ги истегнеме додека правиме одмор, само ќе легнеме на стомак и ќе ги подигнеме рамениците према назад. И ќе дишеме длабоко. Одлично. Вака можеби ќе можеме да повториме неколку пати. Браво. Ајде, Марио, да станеме. Мислам дека денеска одлично ги извежбавме мускулите на стомакот и грбот. Се надевам дека ќе продолжите да вежбате и оваа недела. Се гледаме наредната.